Добар ден, почитувани, стартува најновата Телма амбуланта. Дебелината, дијабетесот, покачениот крвен притисок, пушењето, физичката неактивност се дел од главните ризик фактори за појава на деменција и Алцхајмерова болест, но истражувањата покажуваат и дека осаменоста, односно социјалната изолација, исто така двојно го зголемува ризикот за појава на ова невролошко нарушување. Не постои лек за деменција, но влиејќи на главните ризик фактори, постои ли можност за одложување или пак спречување на симптомите кои што се поврзани со деменцијата. На оваа тема денеска разговараме со професор доктор Роза Крстевска, психијатар и психогеријатар во приватната здравствена установа Хелико Медика 2. Ќе пуштиме блок реклами, а веднаш потоа стартува денешната Телма амбуланта. Деменцијата е сериозно невролошко нарушување од кое страдаат милиони луѓе во светот. Проблемот е се почест и кај нас. Професор доктор Роза Крстевска, психијатар, психогеријатар во приватната здравствена установа Хелико Медика 2 е во студиото на Телма. Професорке, добар ден. Добре ни дојдовте. Добре најдов. Да проговориме најнапред за паметењето. Сите со годините, со староста, почнуваме постепено да забораваме. Сега и тоа дали е нормално или не ќе појасните, но ете, понекогаш ќе ги изгубиме клучевите. Па нема да можеме да се сетиме дали сме исклучиле пеглата од штекер. Се случува да ги заборавиме датумите на роденденот на блиските пријатели, но вела дека оние кои што имаат деменција, имаат поинаков тип на губење на меморијата. Како тоа изгледа? Вака сега, може да се направи апсолутно дистинкција помеѓу луѓето кои што стареат, луѓето кои што се наоѓаат и во една состојба на така наречена благо когнитивно нарушување, кое што не значи деменција, и секако лицата кои што влегуваат нели во деменција, во раната фаза на деменција. Што е вие нешто спомнавте што е деменцијата? Деменцијата е болест. Деменцијата не е нормален дел од старењето, како ни депресијата. Меѓутоа, разликата е во тоа што, иако има клиничко диференцијални многу критериуми, сепак онака разбирливо и едноставно да го кажам разликата меѓу нормалното старење, па дури и она благо когнитивно нарушување, основното е во тоа дали човекот заради своите потешкоти во меморија му влијаат на секојдневните животни активности. Значи, она што до вчера многу лесно, едноставно го правел, дали почнува едноставно да не ги извршува своите секојдневни рутински задачи. Дали е тоа во домот, особено, дали е тоа во живење во смисол на, ете пример едноставен ќе кажам, плаќање на сметки, доколку некоја друга болест или можеби короната што беше случај, околу тоа не го ограничува. Дали може да се грижи да самостално си ги пие лековите, па и да си појде на матичен лекар, да си набави лекарства, да си набави продукти, нели, да организира, да одлучува околу известни работи, значи сите оние неопходни животни активности кои што се важни во нашиот живот, доколку си функционира во ред и да биде присутна заборавеноста, тоа припаѓа, да кажеме, во тој процес нели на старење. Или благото когнитивно расстройство, кога човекот има јасни потешкоти во меморијата, дури и блиските забележуваат, дури и на тестовите тоа може да го покажеме, меѓутоа доколку функционира и ги извршува непречено своите животни активности, се смета сепак дека е тоа благо когнитивно расстройство. Професорки, на деменцијата влијат на вистина многу фактори, има некои на кои што не може да се делува, но оние кои што се менливи би можеле да бидат вклучени во превенцијата на оваа болест, како што споменавте. Да ги погледнеме нечистите, оние што ние ги издвоивме, а потоа ќе погледнеме и што би можело да се додаде во рамки на она што вие ќе ни го прикажете во рамки на емисијата. Значи, дебелината, покачениот крвен притисок, физичката неактивност, ниското образование, пушењето, дијабетесот, депресијата и осаменоста се клучните, велат, ризик фактори за појава на деменција. Сега да започнеме со дебелината. Се повеќе лица имаат проблем со вишокот на килограми. Зошто дебелината го засега мозокот?
Јас сепак ќе ми дозволите, Марија, да направим една мала дигресија пред поконкретно да одиме. Сосема кратко сакам нешто да кажам. Има навистина фактори, ризик фактори за деменција на кои што ние не можеме да делуваме. Например, на возраста не можеме да делуваме. Сите ние старееме, нели? Возраста е еден од важните ризик фактори. Колку сме повозрасни, ризикот за појава на деменција за жал е поголем. Обично од која возраст започнува деменцијата? Значи деменцијата како старееме процентот е повисок. Значи ако сме над 80, над 90% е многу повисок, отколку ако сме над 65. Испод 65 тоа е навистина многу ретко, тоа е така наречена пресенилна форма на деменција, која што за среќа е многу ретка. Генетска? Значи Семена да објасниме, нели, може и тука да објасниме, пресенилната, која што навистина е многу ретка, таа е многу поголем, таа дури се нарекува фамилиарна, нели? Многу е поголем ризикот за можноста да наследиме некој од гените што се фактори за деменција. Тоа се неколку, нарочито првиот, 14-тиот, 21-тиот од на тие хромозоми се наоѓаат тие гени и тука е навистина можноста во наследувањето многу повисока, но за среќа е многу ретка. За разлика од она старачката, да речеме, сенилната форма на Алцхајмеровата деменција, која што почнува после 65-та година и која што како старееме, процентот е повисок. Од 2-5% над 65 до преку 20-30% веќе над 80-90 години. Затоа реков дека возраста значи еден од најголемите ризик фактори на кои што не можеме да делуваме. Не можеме да делуваме и на други фактори. Полот? На полот, например. Жените почесто велат. Жените за жал два пати почесто влегуваат во деменција. Има многу причини зошто е тоа така, макар што и до крај науката не е дефинитивно да кажеме со свое објаснување зошто е баш тоа така, но сепак се смета дека има хормонско влијание, иако на времето имаше и студии со хормонска терапија обиди да се третира деменција, каде што не покажа некаков успех. Дури жените кои што порано влегуваат во менопауза, исто така се во поголем ризик. Исто така има една теорија дека еден од заштитните фактори, едукацијата, барем нели на сите овие генерации досега, сепак е жените е понизок отколку кај мажите. Можеби ние сега генерации последните години за неколку децении можеби нешто друго ќе покаже нели статистиката, но сега за сега се уште. И секако дека подолговечноста на жените, многу подолго живеат нели од мажите. Но нешто сакав да го кажам, значи има фактори на кои што ние не можеме да влијаеме, меѓутоа излезе еден прекрасен извештај на Lancet, комисијата. Lancet е едно престижно медицинско списание од Британија со огромен импакт фактор, каде што комисијата за деменција, за превенција, за препораки и нега кај деменцијата 2020 година излезе извештај кој што зборува за 12 модифицирачки ризик фактори на кои што навистина може да се делува, меѓутоа значењето не е само во старата возраст, и во пораната возраст, и во средната возраст, доколку делуваме на овие ризик фактори, дека дури во 40% од случаевите може да се избегне можноста нели да се влезе во деменција или да се одложи деменцијата. Ова е навистина многу значајно и тука треба да не биде нели секогаш да зборуваме можеби оние луѓето да се плашат од деменцијата. Навистина ова е ветувачки нешто што додека, меѓутоа треба да внимаваме порано, нели, уште додека сме помлади, не само кога влеземе. Во средните години веќе треба да се реши проблемот. Во средните години апсолутно треба веќе да почнеме да внимаваме на овие ризик фактори кои што ќе видите, не се тоа некој чудо од ризик фактори кои што се присутни кај други многу заболувања во медицината, меѓутоа кои што навистина статистички е докажано дека влијаат во голем процент на појавата на депресија после 65-та година. И она што сакам да кажам што во овој извештај е истакнато, што зборува дека во светот има околу 50 милиони лица кои боледуваат од деменција и се очекува да кажеме многу поголемо зголемување, меѓутоа се вели дека тоа се должи на земјите со низок и среден приход. Значи поголема е можноста за поголем број на деменции, поголем број на проценти и дури и во моментот од вкупниот број се смета дека 2/3 живеат во земјите со низок и среден стандард. И дури и овие 12 ризик фактори не само што се многу битни, се вели дека нема доволно студии од земјите со низок и среден, дека веројатно постојат уште многу други ризик фактори на кои што може да се делува за деменцијата да биде нели со помала застапеност во иднина.
Ние издвоивме дел од тие ризик фактори. На прво место вела дека е дебелината. Клучниот ризик фактор е дебелината. Значи, еден од тие фактори е дебелината на вистина и дебелината на која што треба да се делува уште во сигурно дека и порано. Меѓутоа директно статистички е поврзана со средната животна возраст. Како средна животна возраст се смета од 45 или над 40 години до 65 годишна возраст. Значи таа е средна животна возраст. И на вистина многу студии покажуваат дека дебелината е директно поврзана со ризикот за деменција. Дури секако дебелината е поврзана и со другите ризик фактори. Секако дека луѓето кои што имаат зголемена телесна тежина во смисол на адипозност, дебелина, имаат и поголема можност за кардиоваскуларни, цереброваскуларни, за дијабетот. Значи, сепак е интерплей на сите фактори, меѓутоа статистиката покажува директна поврзаност. Поготово во денешното време, кога навистина таа брза храна многу допринесува, храна богата со сол, и дури се вели. Например, има во искажано многу интересен една студија каде што вели дека процентот на лица со деменција, например, во развиените земји, како што е Америка, како што е Велика Британија, како што е Франција, има тенденција на опаѓање, меѓутоа, заради зголемениот пораст на дебелината и дијабетот во овие земји, се очекува таа траекторија повторно да има нагорен тек. Значи, навистина, директно поврзување, секако тука, е со директното влијание на мозокот, со исхемичните промени, со едноставно инфламацијата, едноставно пропагањето на нервните клетки, поголемото ложење на бета-липоидот, што е еден од бета-амилоидот, што е еден од тие патохистолошки промени кои што се среќаваат во невроните, во нервните клетки. А проблем ли е ако дебелината се јави подоцна во животот, да речеме после 70-та година, ќе се зголеми ли ризикот во тој случај за деменција? Значи, секако дека секогаш е проблем, затоа што често е поврзана со високиот притисок, со дијабетот, со цереброваскуларни, кардиоваскуларни, и секогаш треба да мислиме на своето здравје. Меѓутоа, статистиката покажува дека навистина во оваа средна животна возраст директна поврзаност има и дека треба да мислиме на своето здравје, додека сме помлади. Има една стара интересна изрека која што вели: она што го правиме додека сме помлади, го правиме и за себе кога ќе остариме. Меѓутоа, ние кога сме помлади никогаш не мислиме дека ќе остариме, или она што можеме да го направиме за старите лица се придобивки кои што и ние ќе ги имаме. Но ретко кој така размислува и ретко кој се грижи за своето здравје порано. А што е со потхранетоста во зрелите години, кај старите лица? Оние кои што нагло ќе изгубат тежина. Значи, не се зборува за потхранетоста како ризик фактор, но потхранетоста секако дека треба да се види што е причината за тоа, што лежи зад потхранетоста. Дали можеби некакви заболувања, дали е некој скриен дијабет. Секогаш има некоја причина обично, дали се работи можеби за промени некој хормонско влијание, ендокринолошки промени и така натаму, иако во староста често кога ќе почне дури деменцијата, знае луѓето да изгуба доста во телесна тежина без да се препознае се уште деменцијата. Значи, губитокот на телесна тежина да биде резултат. Кога не е бидејќи, да речеме, особено да кажеме старите лица кои живеат сами дома, она што ги рековме, она грижата околу секојдневните животни активности, тука спаѓа припремата на храната, набавката, готвењето, кои што почнуваат веќе да не се случуваат онака како што претходно били, едноставно особата почнува да слабе, без на блиските да им биде јасно зошто тоа се случува. Инаку секако подхранетоста потоа дава многу компликации, ако сме недоволен нес на течност и недоволен нес на витамини, па пад на имунитетот, можност од други компликации, инфекции и така натаму. Велат дека покачениот крвен притисок и дијабетесот одат рака под рака. Дали е секогаш тоа така кај лицата со деменција? Така. Значи, кардиоваскуларните, цереброваскуларните, значи особено дијабетот и хипертензијата се заболувања кои што се докажани ризик фактори и за Алцхајмеровата деменција и за васкуларната деменција. И за жал многу често одат едни со други. 80% од дијабетичарите имаат хипертензија. Значи, тој метаболен синдром, кој што е еден сложен синдром, во кој што припаѓаат и лицата кои што имаат нарушени масти, зголемен холестерол, зголемени триглицериди, хипертензија, дијабет, сето тоа се причини
докажани во многу студии како директни, значи ризик фактори на кои што треба да се делува. Особено хипертензијата е исто така фактор кој што треба да се делува уште од средната животна возраст. Доста од луѓето меѓу 45 и над 40 години, како што рековме, до 65 години имаат хипертензија. Помладите дури и воопшто не обрнуваат внимание на таа хипертензија, не чувствуваат тегоби, не ја контролираат, не ја диагностицираат, не земаат терапија, нели? Ниту водат грижа за оние другите фактори па што водат до хипертензија и едноставно таа си го нели врши своето влијание на крвните садови, на едноставно во сите органи, така и во мозокот и секако последиците ги гледаме нели во староста и со поврзаноста со деменцијата. Инсулинската резистенција е ризик фактор? Да, секако тоа повеќе е во доменот нели на интернистите, но веќе е докажано дека и резистентноста кон инсулинот, хипергликемијата кој што и директно невротоксично влијае на клетките, но и го забрзува процесот на таложење на амилоидот, на инфламацијата во нервните клетки, секако е поврзана нели со деменцијата како ризик фактор. Да продолжиме еве со пушењето. Ние сме нација која што пушењето е едноставно прифатено како нешто најнормално, иако е далеку од тоа. Некои велат дека кога ќе запалат цигара се смируваат, а нели стресот може да влијае и на когнитивните функции, може понекогаш да ни го наруши и не размислувањето, но не паметењето, туку ориентација, да речеме, во простор некој да изгуби или да се јави заборавеност. Па сега како тоа ќе го искоментирате? Цигарите смируваат, може да смират или не? Значи пушењето обично непосредно после нели во текот после пушењето дава една релаксација, и една мускулна и една психичка релаксација. И луѓето пушачите често тоа го чувствуваат после земањето на цигара дека се чувствуваат релаксирано. Меѓутоа истражувањата покажале дека тоа не е баш така. Непосредното да, меѓутоа после тоа, кога се влегува веќе во зависноста од нели цигарите, практички абстиненцијалните тегоби, потребата да повторно се пуши и сепак е докажано дека анксиозноста расте. Дури да се престане да се пуши, се вика дека може да остане анксиозноста. Значи напнатоста, анксиозноста е кај пушачите многу поголема. Иако непосредното влијание се има чувство нели дека се релаксираат. Инаку пушењето е многу одамна покажано како ризик фактор за сите видови на деменција. На времето дури има некои индивидуални студии кои што дури како протективен фактор кај Алцхајмер. Меѓутоа, многуте студии покажаа дека навистина пушењето е поврзано со зголемен ризик како ризик фактор и за Алцхајмер деменција и за васкуларната деменција. Значи и никотинот и другите нели состојки на цигарите делуваат невротоксично. Изголемуваат инфламација, зголемуваат исто така ризикот секако и од метаболните нарушувања, од хипертензијата, значи кардиоваскуларни, цереброваскуларни, познато е влијанието на никотинот врз крвните садови, нели, и на периферната и на централната циркулација, и секако со тоа пушењето влијае нели како негативен фактор на кој што може да делуваме, нели, уште од средна животна доба. Дури е покажано, дури 4 години порано, ако се престане, дека има влијание на помал процент на појава на деменцијата, дури ретроградно 4 во наредните 8 години. Има такви студии. Но она што е уште, да кажеме, ете, пушачите, нели, колку со нивна волја, колку веќе од зависноста, дека и пасивните пушачи, е покажано дека во висок процент исто така се покажува дека представува ризик фактор, нели, за деменција, кои нели, особено заради тоа и Западот и современите земји толку инсистираат да не се пуши нели, во затворени простори, во домот, во институции и така натаму. Воопшто да не се пуши всушност, има тоа би било најдобро, меѓутоа кампањи. сепак, нели, да не им наштетуваме на оние кои што не се пушачи, кои што се осетливи нели на тоа и соодветно на тоа повеќе се изложени на повеќе болести. Професор, ќе да ја искоментираме и физичката неактивност. Сите живееме седечки начин на живот. Велат дека и на децата им недостасува движење од најмала возраст. На каков начин пак движењето е поврзано со мозокот? Значи, многу одамна, многу студии укажуваат на тоа дека физичката неактивност води кон
цереброваскуларни, зголемен ризик, кардиоваскуларни, нели, и се поврза дури и со појавата на деменција. Физичката неактивност, со самата физичка неактивност и пасивноста, ние на некој начин делуваме и на зголемување на самата телесна тежина. Значи, делуваме дури директно на кардиоваскуларните болести, нели, преку пасивноста. Покажано е дека дури барем половина час на ден, секојдневно, доколку се движиме, нели, во текот на 7 дена, па барем и 5 дена, директно се поврзува со можноста да се намали ризикот како од депресија, така и од деменција. Значи, директно физичката активност е поврзана со директно влијание преку самата неактивност, меѓутоа повторно преку оние метаболни нели активности, зголемената телесна тежина, со тоа и хипертензија, зголемување на мастите и повторно влијанието што се има нели во тие процеси на зголеменото ложење на амилоидот, на процесите на инфламација, значи исхемичните промени во мозокот и со тоа секундарно јавување и на деменцијата. Што значи физичка активност во текот на целиот живот, особено во средните години, но и во младоста, секако влие на целокупното здравје? Дури се пропагира една поголема физичка активност. Значи, поизразена физичка активност, побрзо чекорење, например. Сигурно дека е добро и пешачење, и прошетки, апсолутно делува релаксирачки, нели? Но оние студии кои што покажуваат поголема поврзаност со деменцијата, бараат да кажеме како протективен фактор кога тоа е поактивно, да кажам. Дека поврзана мускулната маса со функцијата на мозокот, па дури кај возрастните лица се советува вежбање со тежина, да креваат понекогаш и тегови. Советувате нешто толку драматично? Стојат во студиите тоа, меѓутоа, сепак, се што е претерано, според мене не е добро. Нели? Значи да се задржат на она што е умерено. И оние студии кои што покажуваат дека доволно и умерената активност е протективен фактор, поготово во постарата животна возраст. Кога сме помлади, кога можеме, дури тие аеробик нели вежбите повеќе одат во прилог на една поголема заштита, ама тоа зборуваме веќе за помладата возраст. Како се старее, сигурно дека и има ограничувања во физичката активност, нели? Заради поголемата појава на реуматските заболувања, потешкоти со движење и така натаму, и сигурно дека треба да се адаптираат на она што е можно за нив, нели? Сега не можеме да форсираме нешто доколку тоа нашето тело не ни го дозволува, нели? Проблем е ако нагло се прекине физичката активност, бидејќи физичката активност е широк поем, еве и самото движење и прошетките се физичка активност. Проблем ли е кога возрастните лица, старите лица ќе се затворат дома и по цел ден седат пред телевизор и повеќе не се движат? Секако. Може ли и на таа возраст да биде ризик фактор на движењето? Тоа да го поврзуваме како фактори самото пензионирање, да речеме, нели? Пензионирањето обично и покрај тоа што во денешно време ние сите сме среќни, кога ја дочекаме својата пензија и да бидеме здрави, тогаш имаме нели многу планови што ќе правиме после тоа. Сепак, на пример, со прекинувањето на одењето на работа, оние секојдневни активности, многу често од постарите лица се затвараат дома. Многу често се и физички неактивни, но уште повеќе и социјално неактивни. Сите оние контакти претходно што ги имаат, сите она и социјална стимулација и физичка активност со пензионирањето, поготово короната, нели тоа ни го покажа, навистина остануваат затворени дома и со тоа ризикот за појава на деменција навистина станува поголема, нели? Немаме физичка активност, немаме социјална активност, немаме когнитивна стимулација. Продолжуваме сега од тука на депресијата. Дел од оние лица што ќе останат затворени дома, пред се после пензионирањето, одедно се чувствуваат депресивно. Дали депресивијата е карактеристична за староста и во колкава мера влие на појавата на деменцијата? Така. Чи после деменцијата едно од најчестите заболувања за жал во постарата животна возраст е депресијата. Депресијата дури 2,5 до 6 пати представува ризик за појава на деменција во постара животна возраст, доколку не ја третираме. Што значи дека сама по себе депресијата представува ризик фактор, но исто така е познато дека самата деменција може да почне со една депресија. А исто така, дека во текот на депресија, дури во 40% од случаевите со деменција се јавува депресивност.
Значи депресијата е навистина ризик фактор, депресијата не лишува нели и од она социјална стимулација, заради тоа што кога сме депресивни е нормално дека немаме желба за дружба, немаме желба за комуникација. После пензионирањето особено е тоа присутно кога има многу клиенти кои што ќе кажат со никого не се слушам, па тие на работа се сега зафатени, не чувствува нели, не се чувствуваат слободни дека може да бидат они иницијатива да покажат, да се слушнат, да се јават, да се договорат, нели. Па пријателките си имаат работа, чуваат внуци, едноставно така се и повеќе се затвараат нели во својот дом, избегнуваат дури и физичка активност, па како сам ме вели ќе шетам сама покрај Вардар или не знам што, а секако дека тука самата директно е поврзана ментална, социјалната и физичка неактивност, што особено нели кај депресијата е присутна, кај сопензионирањето е присутно и секако дека тие представува голем ризик фактор за. Исто така се смета дека дури во механизмот имаат сличности на ризикот од инфламација, од депозит на амилоидот и така натаму, меѓу деменцијата и депресијата една поврзаност и затоа дури антидепресивите, особено тие што ги викаме серотонинот, што го покачуваат, дури има студии кои што покажуваат дури влијание директно на помалото таложење на амилоидот во нервните клетки, што е еден од основните наоди кои што го среќаваме кај лицата со деменција. Професорке, кога едно лице ќе ви се обрати со депресија, како проценувате дали се работи само за депресија или пак за депресија која што е почеток на деменција, односно дали се работи за депресија или пак за деменција која што е проследена со депресија? Секако дека тоа е малце посложено, нели? Ние тоа сме едуцирани како да препознаваме депресија, како да препознаваме деменција. Секако клиничката слика се преклопува, да кажам, во некои симптоми, меѓутоа исто така има и некои разлики. Има доста и клинички тестови кои што ги користиме, нели, кои што ја објективираат психичката состојба на лицето кој што има потешкоти. Исто така има и невропсихолошки тестови со кои што особено се значајни, нели, во дијагностиката на деменции. Значи има секој од нив своја карактеристика, но нешто стално го зборуваме дека никогаш не смее да се заборави депресијата, доколку ние имаме клиничка слика за депресија, таа треба да се третира и секако ако е присутна и деменцијата ја третираме, но не смееме да ја заборавиме депресијата. Ако имаме и податок, да речеме, ако се работи за претходно депресивно расстройство, има депресивно расстройство во смисло што повеќе пати претходно бил човекот во депресивна епизода и сега и да развие деменција, тоа значи дека депресијата не смееме да ја заборавиме, нели? Меѓутоа, еднаш порано ние изборувавме околу тоа. Цела емисија направивме има една слика која што псевдодеменција се вика, кога когнитивните потешкоти, расејаност, деконцентрираност, па и чувство на заборавеност и така натаму се одлика на тој тип на депресија која што треба да ја препознаеме за да ја третираме и депресијата, нели? Особено е тоа значајно. Бидејќи дел од депресиите поминуваат и во деменција. Дали младите лица што страдаат од депресија треба да стравуваат дека ќе развијат деменција? Обично се поврзува со депресијата која што почнува во постарата животна возраст, директното влијание, нели? Но секако не значи дека и помладите кои што страдаат од депресија не треба адекватно апсолутно да се лекуваат, нели? Заради многу влијание. Инаку, директна поврзаност со деменцијата се гледа кај лицата кои што развиваат депресијата во покасната животна возраст. Веќе споменавте дека образованието е ризик фактор кој што е значаен во појавата на деменцијата. На каков начин поврзано ли е тоа со обемот на книгите што некој ги прочитал, со интересот за понатамошно учење и слично? Така. Значи, образованието е многу значаен протективен фактор за деменција и тоа се вели во раната животна возраст е особено значаен. Рана животна возраст значи до 45 години. Така. Значи образованието не само самото образование. Да кажеме, образованието делува во таа когнитивна резерва што ние го нарекуваме.
Ќе ви објаснам што е тоа когнитивна резерва. Значи, сето она што регуларното образование, колку е повисоко, се смета дека е заштитен фактор за појава на деменција над 65 годишна возраст, нели? Лицата, значи, кои што имаат пониско образование, за жал се во поголем ризик да развијат деменција. Иако сепак, нели, се знае ние најголемото образование во кои години, нели, го достигнуваме, сепак дури на доградбата на образованието и до 45 години, но и доживотно, дури и во покасната и во касна животна возраст, сепак се поврзува со тоа дека е протективен фактор во појавата на деменција. Ова што го спомнав како когнитивна резерва. Во таа когнитивна резерва учествува образованието, но учествува и, да кажам, вештините, сложеноста во текот на нашата професија е поврзано, значи, и со тоа, и секако дека оние активности кои што ги користиме, начинот на нашите активности во слободното време, дека сето тоа ја градат кај секој човек таа когнитивна резерва, која што ако е поголема во покасниот живот и во однос на влегувањето во деменцијата, дури и појава веќе на деменција, многу полесно се справуваат тие луѓе што имаат ваква повисока когнитивна резерва, во смисол да функционираат адекватно подолго време, оние секојдневни животни активности полесно ги убавуваат, иако имаат потешкоти со меморија, функционираат и многу покасно практички деменцијата, нели, го зема својот, да кажеме, замав, нели, да се види дека тоа лице си функционира, успева во секојдневните животни активности, иако дури деменцијата е присутна. Значи, не само што во одложувањето, нели, и појавата, но исто така и да ако се јави деменција, овие луѓе повеќе подобро функционираат заради токму таа. Значи, треба да мислиме на нашето образование, за жал, нели, тоа секако и во политиките, нели, на државите и така натаму. Меѓутоа, за жал, младите, нели, не секогаш мислат во тоа време колку добро е образование, нели, едноставно побитна е можеби самата оценка отколку вистински образование, ама треба да знаат дека во мозокот се ствара таа когнитивна резерва што секогаш ќе ни се најде понатаму во животот. А советувате ли старите лица да се занимаваат со некакви логички предизвици, да учат странски јазици? Секако. Тоа е покажано. Ние извоивме некои фотографии што можеби се завртеа на видеозидот каде што возрастни лица редат служувалки. Да, апсолутно. Тоа е таа ментална, таа е тоа социјална активност која што апсолутно се советува, нели, секогаш во животот, на запад многу повеќе и тие електронски, преку компјутерски игри, нели, таа стимулација е прават. Меѓутоа и секоја активност, слушање музика, дури играње, нели, свирење на инструмент, сликање, читање, дури разговорот, дискусија за одредена тема, и гледање и телевизија, нели, плетење дури, зависи, нели, од културното подрачје, зависи од активностите, секогаш се советуваат што подолго апсолутно како когнитивна стимулација. А советувате да користат социјални медиуми, платформи за комуникација и слично? И тоа е начин на комуникација. Секој комуникација е корисна. Да не. Во светот постојат многу дури здруженија, организации каде што старите лица се многу активни, нели, и кои што на тој начин навистина и таа социјална и ментална активност го подобрува нивното целокупно здравје и влијае секако на когнитивните функции. Ке споменав осаменоста на каков начин влијае, но истражувањата покажуваат дека и осаменоста во средните години е ризик фактор за појава на деменција. Значи не само осаменоста во староста, туку и кога сме помлади, доколку немаме нормална комуникација со средината, исто така двојно поголем ризик, некаде вели тројно за развој на деменција. Тоа повторно е поврзано, нели, со сета таа когнитивна стимулација, нели, која што представува всушност заштитен ризик фактор во однос на деменцијата. Изолираноста, помалите социјални контакти, нели, едноставно влијае на мозокот колку тој и тие стварањето на когнитивните резерви, оние што ги спомнавме во текот на целиот живот, нели, секако дека представуваат ризик фактор. Комплексно е влијанието, нели, едноставно на па и луѓето кои што се осамени, поголем е ризикот, секако осаменоста е една од ризик факторите за депресија. Така, значи, членовите од семејството треба да бидат свесни дека доколку нивната мајка или татко се чувствуваат осамени, им е зголемен ризикот за деменција и тие всушност треба да се вклучат на некаков начин во комуникацијата или пак да им помогнат
Апсолутно. во социјализирањето. И Што може да се направи? Но исто така и друштвото, нели, земите... Но некој велат не сакам, оставиме, добро ми е вака, немам проблем. Тогаш треба да се види дали тука се работи можеби за некаква депресивност. Нели, кога одбиваат едноставно контакти, дружби, покотово ако особата претходно нели не била не живеела на таков начин, била дружелюбива и така натаму. Но секако дека и тие лица кои што живеат сами имаат апсолутно поддршка од семејството, дури кај депресијата директно е покажано дека лошата комуникација, конфликтните релации, отфрленоста е директно поврзана со појава на депресија. Така да депресијата апсолутно е поврзана со деменцијата, но сепак тие што се поусамени, што не контактираат, што одбиваат контакти, тука навистина треба да се направи проценка дали можеби има веќе и депресивност. Значи сите овие фактори се на некаков начин испреплетени. Сите се испреплетени. Можеме да погледнеме тука и таа фотографија, така со 12 фактори кои што се поврзани со деменцијата. Можеме да погледнеме фотографијата која што јас веќе тука ја гледам на овој видеозид. Да. Ова веќе што зборувавме, нели, за многу работи, некои работи кои што веќе нели кои што не ги спомнавме, кои што така и јас сакав да споменеме, тоа ми беше следното и поради тоа поубарав и фотографијата, губењето на слухот е поврзано со деменцијата. Многу луѓе имаат проблем со слухот и со слабење на слухот со годините. Зошто пак тоа влијае на деменцијата? И дури уште во средната животна возраст колку е значајно да тоа се превенира, во смисол да Истото со дури 8%, сериозно висок процент. Меѓутоа вкупното нели 40% на сите овие колку што може да се делува. Што е проблемот? Еве кај нас проблемот е многу голем. Јас огромен број имам на клиенти кои што доаѓаат и кои што не сакаат да ги носат апаратчињата за слух. Всушност им сметаат, мислам тоа секако е во доменот на оториноларинголозите, нели, што е и како е проблемот, меѓутоа често се жалат дека нешто им свири и често ги одбиваат. Многу често тоа се среќава во постарата животна возраст. Меѓутоа за жал докажано е во овој период од 45 до 65 година, кога слухот се намалува, ризикот од појава на деменција е директно поврзан со луѓето кои што не користат вакви ушни помагала. Кај тие што користат ушни помагала, каде што е комуникацијата одржана, каде што е когнитивната стимулација, бидејќи се смета дека тоа е главната причина. Кога ние слухот го губиме, когнитивната стимулација недостасува. Дури во студиите е покажано дека тој темпорален резен, слепоочен резен што го викаме, каде што се центрите за слух, дури масата се намалува. Што директно е поврзано нели со влијанието на недобивањето на стимулацијата преку слухот кој што го имаме. И студиите покажуваат дека доколку се користат тие помагала, дека тоа ризикот веќе е многу помал или го нема во однос на појавата на деменција. Подоцна во животот исто така и загаденоста на воздухот влијае. Ние живееме во исклучително загадена средина, и воздухот е загаден, и почвата е загадена. Од ова очигледно не се бега, а е огромен ризик фактор за многу, не само за деменцијата, за многу фактор на загаденоста на воздухот е ставена, е додадена на претходните познати ризик фактори од многуте студии кои што произлегле дека навистина директно веќе ја поврзуваат со ризикот од појава на деменција. Професорки, сосема накратко, многу лица земаат некакви суплементи за подобрување на процесот на мислење. Некои дури и некои апчиња за подобра прокрвареност на мозокот. Помагаат ли тие? Ќе ја спречат ли деменцијата? Па вака сега ќе кажам, поединечни студии нели го покажуваат, особено да речеме некои витамини, еве да кажеме и ние кога имаме човек кој што првпат ни доаѓа со меморички потешкоти, ние бараме да се испита нивото на витамин B12 и фолна киселина, нели, затоа што понекогаш дефицитот на овие витамини или на пример тироидните тука само да ги спомнеме не се нели во витамини, меѓутоа и хипотироидизмот е поврзан со некаква слика на меморички потешкоти, меѓутоа и други витамини се доведуваат во врска, меѓутоа ние имаме нели премногу витамини, минерали, електролити, огромен број кои што учествуваат нормално во метаболизмот на нашите клетки и сите се значајни. Меѓутоа, студиите и препораките, сепак и Светска здравствена организација не ги препорачува како превенција или во лекувањето на деменција. Студиите се уште не покажуваат дека има директна врска со за да ги препорачуваме. Ние како лекари сега зборувам. За разлика од лековите кои што се препорачуваат
препорачуваат по сите светски протоколи кои што се во моментот што ги имаме регистрирано за лекување на лица со деменција, значи овде препораките напротив Светска здравствена организација го препорачува начинот на исхрана, затоа што се смета ако е тој медитерански на пример особено стил нели на исхрана со многу нели маслиново масло, риби, омега-3 киселини, зеленчуци, овошје, тоа сакам да кажам, да мешунасти растенија и така натаму, зелени тие нели зеленчук, зелени лисја исто така, сето тоа дека рибата особено нели помалку месо да кажеме, меѓутоа сето тоа дека содржи, ако ние нормално се храниме, треба да содржи доволно витамини, минерали и така натаму. Значи не е evidence-based медицина дека во препорака на превенција или третман. Иако многу нели и ние и даваме и лекарите нели така особено тоа кај лицата кои што имаат да кажеме лоша исхрана, значи недоволно внесуваат, па заради можеби некои други болести, гастроинтестинални и така натаму, или депресија и така натаму, кога се служиме нели и постојат на пазарот огромен број на суплементи. Јас ви благодарам многу за денешното гостување во Телма амбуланта. Имавме уште многу работи да кажеме и само на крајот да го погледнеме насловот на Лансет кој што вели дека никогаш не е доцна за превенција. Имате го тоа предвид дека никогаш не е доцна за превенција. Никогаш не е прерано и никогаш не е предоцна за превенција. Ви благодарам уште една за гостувањето во Телма амбуланта. Почитувани, ова беше се во денешната емисија. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имајте пријатен ден.